Почитувани, добар ден. До пред почетокот на оваа пресконференција нема посериозни нарушувања на јавниот ред и мир поврзани со гласањето. Значи, гласањето се одвива без посериозни проблеми, полицијата е присутна на терен и единствено е регистриран само еден случај во Бутел, значи во основното училиште Петар Здравковски Пенко, каде што е регистрирана вербална расправија меѓу двајца кои се обиделе физички да се пресметат, но тоа нема врска со изборите, туку се работи за претходна расправија. Подноста самиот тек на гласањето, до овој момент имало привремени прекини или каснење со почнување на гласање на 20-тина места, но тоа е главно ради технички причини и гласањето продолжува веднаш откако е решен проблемот. Имаме до сега 7 пријави за делење на подкуп и на нив се работи. Кога ќе имаме по-детална информација, ќе информираме јавност. Во овој момент сакам уште еднаш да ги повикам граѓаните, доколку видат била каква неправилност, било какво нарушување на изборниот процес, да пријават во Министерството за внатрешни работи и апелирам до партиите и до нивните симпатизери да се воздржат од било какво нарушување на јавниот ред и мир. Ви благодарам.